Биоетиката е наука за одговорноста на човекот за разбирање на животот, животните форми и нивната заштита. Врска меѓу биологијата и етиката. Проблемите и истражувањата на биоетиката се сконцентрирани врз животот како начин на постоење, природата како единствена основа за животот на Земјата, личноста како највисок дострел на развиеност на животот на Земјата и на односот помеѓу нив. Општите цели на биоетиката се да не се повредува ниедно живо суштество, да се внимава на последиците од своите дејства врз природата, да се унапредуваат сите елементи на природата. Екологија претставува наука за тоа како живите суштества се поврзани меѓусебно и со својата животна средина. Екосфера или биосфера претставува слој на земјината атмосфера во кој што може да има живот. Екосистем претставува биолошка заедница и нејзината животна средина. Хумана екологија претставува наука сконцентрирана врз испитувањето на условите и начинот на живеење на луѓето, како и врз определувањето на неопходниот квалитет на природни услови во животната средина. Еколошка философија или екософија претставува философска размисла за суштините на човековата средина и за различните прашања на односот на човекот кон природата. Првата морална норма на екоетиката и биоетиката е: чувај го животот.